Секој предмет има свој облик. Но прашањето е, што му дава живот на тој предмет? Дали се тоа ситните детали или совршената силуета? Наша цел е да му дадеме облик на освежувањето. Препознатлив звук. Да создадеме уникатен стил. Ова се компонентите кои создаваат една величествена легенда. Легенда која живее за секогаш. Кока-кола. Автентична форма од 1916 година. Од сега и во Македонија.